Над 6000 потписи собраа штипските пензионери за реализација на нивните барања, информира за ТВ Стар претседателот на иницијативниот одбор Соња Арсовска. Се заклучи дека се собрани над 6000 потписи од сите месни заедници кои беа отворени од 17 до 20 часот во општина Штип. Овие списоци каде ќе ги предадете во понеделок? Сите овие списоци собрани уредно со потпис, со име и презиме и потпис, ќе се достават до Сојузот на Здружение на пензионери во Скопје кај госпоѓата Станка Трајкова. Во понеделник два автобуси со пензионери од Штип ќе заминат на протести во Скопје, дополни Арсовска. По барање на пензионерите да се најде средства и начин за да се замине за Скопје на 14.8., понеделник. Да се заедно солидаризираме со другите општини. Поради интересот на повеќе пензионери не можеме да ги задоволиме, ама затоа само два автобуси пред Новата пошта во понеделник во 8 часот заминуваат за Скопје. Освен со организиран, заинтересираните пензионери во Скопје може да тргнат и со превоз во сопствена режија, објаснија од иницијативниот одбор.